Општина Карбинци започна со репроценка на имотот на граѓани и фирми на територијата на општината. Намерата е да се утврди фактичката состојба на објектите на терен како основа за изготвување на нови решенија за данок. Општина Карбинци пред извесен период започнавме со теренски активности, односно започнавме со правење на репроценки за данок на имот. Тоа е она што законски мораме да го направиме, а и поради новонастанатата ситуација на терен, пошто моменталните проценки ни се постари од 10 години, ние законски мораме да направиме нови проценки, односно репроценки. Општина Карбинци изготвува околу 1400 решенија за данок на имот за физички и правни лица. Годинава по овој основ се наплатени 565.000 денари или околу 80 на сто од планираното. Со репроценката на имотот кој треба да заврши за два месеца, општината се надева на поголем приход по основ на овој вид данок.